Христатови за големата загуба за нашиот Благој, нашиот брат. Изгубивме голем човек, верувајте ми, човек кој што се надми на себе си, можам да кажам. Многу пати зборуваме за легенди, го потребуваме тој збор лесно, легенди, за секој кој заслужува, кој не заслужува. Имате многу познати фудбалери, имате и овој, артисти, и музички звезди кои што биде многу период ќе екзистираат, ќе бидат популарни и после ги нема. Значи, Благој имаше три етапи во неговиот живот на звезда. Значи, звезда како фудбалер, звезда како тренер, звезда како угостител. Значи, во цел овој период тој е во жижа на јавност. И вака најстиковито можемо само да ви кажам кога е неговата величина. Вие прашите во било кој град во Македонија за некоја личност, фудбалер, некој шо играли 4-5 години во Варта, во Прва Лига. Тешко да ги се сетат некои и по-нови генерации. Меѓутоа сега, да прашите во Гостивар, во Пробишти, во Ресен, кај сага да прашите кој Благој Статов, сите го знаат. Тоа зборува кога легенда е и колку постигнал во живот него. Во сите тие три етапи тој беше успешен. Значи, Томче и сите негови другари од Струмица го знаете од неговите почетници. Јас почнав така да бидам подобар пријател крајот на 80-те години, кога станав тренер на Перистер од Битола, а тој беше во тренер во Беласица. Се сеќавате на она мајсторка против Трепче тука и кога Беласица влезе во Едисената, втора лига, прв пат направена во Југославија, 20 клуба. Значи, само Перистер и Беласица беа од македонските клубови, не успеа да влезат победа Тетекс, Металург, кој претходно се бореа за влез од втора лига Исток.